Помина 20 години од историскиот ден за македонскиот ракомет и за македонскиот спорт воопшто. Разговараме со Мими Чупич, долги години столп на Кометал и на македонската репрезентација. Што прво ви паѓа на ум кога ќе го споменеме овој датум и таа титула на Кометал? Па не знам, мислам среќа, така баш сум среќна и повторно ми ги враќа емоциите, повторно тие чувства, тие слики. Сега ми е толку убаво што видов прекрасни луѓе на едно место со кои не сме се виделе многу одамна и прекрасен е овој собир. Навистина сум среќна. Така, игравте против многу ракометарки од светски калибар, не им дававте да мрднат. Против кој играч, еве, ако се сеќавате, ви беше најтешко да го браните? Во многу играчи помина, обично се тоа корпулентни играчи на кои ја им парирав со брзината. И што знам, можеби Морскова вака беше малку понезгоден противник за чување и Науковиќ исто така. Тие беа навистина светски играчи и многу други, меѓутоа еве, на прва на нив ми текнува. Фаркаш, можеби. Фаркаш, да, незгоден играч, меѓутоа овие две девојки што ги спомнав, навистина така ги паметам, да кажем, као малку понезгодни. Господинот Костовски најави дека титулите и историјата на Кометал ќе ги наследи сегашниот клуб Ѓорче Петров. Еве, го поздравувате ли тој потег? Како не го поздравувам, баш ме радува тоа и сметам дека навистина е жално да застане, нели, да прекине циклусот. Убаво е што имаме наследници, што ќе го предадеме капиталот што сме го создале и ќе живее и понатаму. Така да на новите наследнички наши им посакувам само среќа и посветеност во работата, во играњето и резултатите ќе си дојдат. Баш ми е драго. Вие не сте директно инволвирана сега во моментов во ракометот, го следите, претпоставувам. Кое е вашето мислење за актуелната состојба на женскиот клупски ракомет во Македонија? Па добро, да, не сум инволвирана, инволвирана сум како гледач, одам на натпреварите кога можам да ги бодрам моите драги колешки кои сега се во спортот како тренери, како стручни соработници. Па добро, што да ви кажам, значи мора работа, мора системски промени за да може да се радуваме на нови титули. Значи сега не е лошо, но мора да биде подобро и сметам дека имаме капацитет и секој може да создаде нешто, како што покажавме и ние, доколку работи системски, посветено. Мислам дека треба да се вложи малку повеќе, да тоа малку на повисоко ниво се организира и дека ќе има секако наши наследнички кои ќе не поминат нас со многу титули. Дај Боже. Благодарам и да се гледаме само. Нема на што, благодарам и на вас.